Вашингтон му дава недвосмислен избор на авторитарниот лидер на Венецуела да дозволи избори без притисоци или да се соочи со економски последици. До сега, председателот Николас Мадуро се чини дека предпочита втората опција, пофалувајќи го највисокиот суд во неговата држава што ја забрани неговата противкандидатка Марија Корина Мачадо. Тој вети дека ќе продолжи со своето владење со нацијата која е богата со нафта. Ништо нема да ме спречи. Ќе продолжам полицијата. Ќе продолжам да се борам за да ве заштитам. И за да ги спречам непријателите, ќе продолжам да управувам со оваа земја со поддршка на венецуелскиот народ. Таквиот став има последици. Мадуро, која поддржува одлуката да се дисквалификува неговиот противник, забрзано ги исцрпува потребните приходи од нафтата. И неговиот пркос може да го забрза осиромашувањето на уште повеќе луѓе од она што е веќе најтешка криза со раселување во светот. Околу 7,7 милиони венецуелци побегна, многумина во САД, во текот на последната деценија. Белата куќа вети дека режимот на Мадуро ветил реформи минатата година и оти очекува да го одржи ветувањето. Режимот на Мадуро уште есента се обврза да овозможи слободни и фер избори и активно учество на опозицијата. Тие имаат рок до пролет да покажат резултати, а ние внимателно го следиме развојот на настаните. Приврзаниците на Мадуро ги гледаат барањата на Вашингтон од поинако фагол, а шефот на Националното собрание Хорхе Родригес ги нарече САД киднапери. Мачадо, која истакна дека 3 милиони луѓе ја поддржаа на претседателските прелиминарни избори во октомври, ја опиша пресудата што и забрани да биде дел од трката за претседател како судска деликвенција. Јас го представувам суверенитетот од народот. Власта не може да одржи избори без мене и без милиони венецуелци. Дали кампањата за притисок од Вашингтон ќе функционира или Мадуро ќе се дозакопа во економската криза што ја создаде неговото раководство? Аналитичарите немаат одговор. Ние сме во ситуација кога Мадуро добива речиси се што сака, додека САД за возврат добиваат многу малку. Тоа е многу штетно за каузата за слобода и демократија во Венецуела. Ачеведо смета дека Вашингтон треба да притиска посилно и побрзо. Не треба да чекаме. Мислам дека му дадоа премногу шанси на Мадуро, а тој не го почитува својот дел од договореното. Исто така, јас повторно би вовел нови санкции, особено секундарни и терцијарни санкции против оние влади и режими кои го помагаат и поддржуваат Мадуро. Додека Каракас има рок до април да ја разгледа оваа можност и да одреди датум за избори, некои венецуелци ќе продолжат да стојат зад Мадуро. Многу други ќе маршираат во друга насока.